од здравствените установи, каде што може би изборувам и малку перспективно, би требало да бидат добро обучени кадри кои би можеле индиректно да препознаат евентуално сексуално насилство во рамки на семејството, имајќи ги пред себе децата. Сакате да кажете дека сега практикувате таков начин на комуникација? Во секој случај, да, и ние реагираме. Значи, ако постојат основни некакви индикатори од некоја градинка, од некој училиште, од некој здравствен објект, лекар или така, дека приметил при некој преглед, при некој однесување на децата, ние мораме да реагираме и со закон сме задолжени. Очигледно е дека тешко се прават промени во практиките на институциите, посебно во однос на овие прашања кога треба да се мобилизираат многу институции, а администрацијата секогаш тешко се придвижува. Тоа, секако, не треба да биде алиби, особено не во однос на заштитата на правата на децата, зашто бавноста и неподготвеноста на институциите на брза и соодветна реакција знае да резултира и со трагични епилози. Јас би сакала да споменам на случајот кој што Хелсиншкиот комитет го водеше во 2006 година. Исто така се работеше за штипски случај каде што девојче беше жртва на сексуално злоставување. Хелсиншкиот комитет во тој случај, значи преземајќи активно чекори заедно со нејзините родители, се обрати до јавното обвинителство. Побаравме да се гонат не само лицата кои што помогнале таа да биде злоставувана, туку и лицата кои што ги користеле нејзините сексуални услуги. Уште од тогаш до сега ние се уште се бориме за тоа дека нашите надлежни органи мора да сватат дека Конвенцијата за правата на детето не е нешто надворешно од нашите закони. Таа е ратификувана и е дел од законодавството. Во истата, во самиот член 1 стои дека секој дете е личност до 18 години. Нашите одговори, нашите напори беа завршени со одговори од јавното обвинителство дека тие не може да превземат ништо затоа што жртвата била 14 годишна веќе и таа била свесна и согласна за сексуалните услови во кои што се наоѓала, значи за сексуалниот акт. За жал, кога ќе го споредиме тоа со законот за семејство, каде што бракот на едно девојче може да биде, значи, исклучен дури од 16 години. Значи, имаме еден правен вакуум помеѓу 14 и 16 години. Во законот за семејство кажуваме дека психички една личност е спремна да даде согласност на 16 години, а кривичниот законник не го дозволува истото тоа. Така што сите тие остануваат жртви не само, значи, на сторителот на кривичното дело, туку и на системот. За жал, поради ненавремената, според нас, значи според Хелсиншкиот комитет, тоа девојче не доби навремена грижа и заврши со самоубиство, нешто што ние навистина не би сакале да се случи повторно. Меѓутоа, како тргнале работите, можеме да кажеме дека нема никакво подобрување од 2006 до 2010. Заводот за ментално здравје за деца и младенци Скопје е само една од оние институции кои се грижат за терапиите кои им се неопходни на децата жртви на сексуално и на друго насилство. Тука постојано работат стручните лица, секојдневно се соочуваат со овие проблеми и низ праксата најдобро ги осознаваат проблемите и соодветно ги применуваат терапиите неопходни за овие деца. Стручњаците психијатрите велат дека најдосна за 72 часа треба децата жртви на сексуално насилство да бидат прифатени во институциите и да почне соодветната терапија со нив. Дојдовме во заводот за да поразговараме со стручните лица тука за тоа што се прави и кои се најдобрите препораки во врска со оваа појава. Сексуалната злоупотреба тешко се открива, а уште потешко се докажува. Значи, треба да работиме на план на превенцијата на злоупотребата. Зошто тешко се открива? Затоа што детето кога е сексуално злоупотребено, најчесто е уценувано од злоупотребувачот да молчи, да го чува тоа како тајна, затоа што ако каже на некого дека тоа ќе биде казнето, дека може да бидат убиени неговите родители, значи се користат разни уцени со што детето се условува на тајност. И понекогаш злоупотребата може да трае подолго време и да не се открие. Јас би споменала дека сега во моментот Ево, се изработи протокол од страна на Министерството за Здравство, Светската Здравствена Организација, каде што на ниво на разни на ниво на постапување на здравствени работници во случај на злоупотреба. Токму за ова што зборуваме, значи како да се превенира, како да се открие сексуалната злоупотреба. При сексуалната злоупотреба може да имаме специфични знаци дека тоа се случило и тоа е да речеме сперма или крварење од во пределот на чмарот, на половите органи, гребнатинки и разни други специфични знаци, но обично злоупотребата бидејќи не се открива веднаш, тие специфични знаци веднаш и не може да се најдат. Но постојат неспецифични знаци, односно промени во однесувањето на детето кои што може да ни укаже дека нешто се случува. Тука споменувам неспецифични, значи тие не се типични само за злоупотреба. Но секогаш треба да не загрижи ако родителот каже на матичниот лекар дека детето не спие, има кошмарни соништа, или пак родителите ги приметат тие промени во однесувањето. Значи страв од одвојување, страв од непознати, ноќно мокрење кое што претходно престанало. Често пати при сексуалната злоупотреба имаме когнитивно нарушување, што значи тоа? Детето има падна концентрација, успехот опаѓа, а без да има причини вака видливи за тоа, така да тука и училиштето во таа превенција. Исто така, бидејќи детето поминува голем дел од своето време во денот, нели, во училиште, наставниците исто така ги познаваат децата и они може да ги приметат тие промени во однесувањето. Сексуалното насилство врз децата е еден од најсериозните проблеми во Република Македонија во последниве години. Највидливо се манифестира благодарение на активноста на невладините организациите, медиумите, институциите кои треба да се грижат за овие појави. Овој сериозен проблем бара сериозни и систематски решенија за справување со овој феномен. Ова е прашање за кое што на нас ни треба општествена коалиција. Кога велам општествена коалиција, велам на сите чинители во секој сегмент. Значи, покрај државата, невладините организации, медиумите, самите граѓани, на нас ни се необходни за да ние можеме сите заеднички ова да го детектираме, да го сработиме, да ги заштитиме децата. Конечно, овде нема ни политички партии, овде нема ни етничка припадност, овде нема верска и не знам каква уште не подела. Значи, овде станува збор за правата на децата. Јас би кажала дека превенцијата, мислам, за јакнување на примерната превенција, треба да се воведат едукативни програми, и тоа програми кои што ќе бидат наменети за децата. Јас би споменала дека во Македонија во периодот од некаде 2000-2002-2003 година имаше такви имавме програми со кои што работевме во основните училишта во Македонија со педагошко-психолошките служби, а исто така и во предучилишните установи преку една невладина организација во која што јас бев член, Безбедно детство. И можам да ви кажам дека во тој период баш се сензибилизира образовните работници, наставниците, значи како да ги препознаат и како да се открива злоупотребата. И во тој период имавме доста случаи на вистина што во училиштата се открија, но за секоја работа е потребен континуитет. Во светски рамки постојат точно определени индикатори кои што би ни покажале нас како родители, а исто така и на одделни групи како што се, значи, образовните установи, потоа на докторите или на други лица, на кој начин може да препознаат дека едно дете може би е сексуално злоставувано или не. Значи, доволно е да се појави тој знак прашалник за можеби, за да може да се пријави и да се истражи. Поради тоа, потребно е, значи, и нивна обука, не само на центрите за социјална работа и на вработените во нив, туку и на медицинскиот персонал, потоа зборуваме на секторот за Министерството за внатрешни работи, како и на нашите образовни кадри. Зборуваме за не само за адхок обука, зборуваме за нешто што е редовно и уште едно нешто, значи обука за самите деца и родители. Во систем Значи, децата ако се во градинка, треба да се едуцираат во градинка, ако се во училиште, треба воспитната компонента за овој тип на превенција во училиште. Значи, треба да биде еден комплексен пристап. Комплексен пристап, каде што и центрите за социјална работа покрај детектирање на семејство во ризик или дисфункционално семејство, треба јасно да ја дијагностицира состојбата дека е можно тоа дете да биде жртва, затоа што се јавуваат случаи каде што и родителите се подведуваат и знаат и се согласуваат да бидат децата жртви на детска проституција. Значи, тука спаѓаат предучилишни установи, училиштата, центрите за социјална работа и медиумите кои имаат исто така обврска на посебно националните концесори да продуцираат превентивни програми за заштита на децата на најлоши форми на злоупотреба. Предпоставам дека тука може да биде вклучено и здравството, матичните лекари, тие кои од здравствен аспект се грижат. Здравството и сексуалното образование на децата кои треба да бидат дел од образовната програма, каде што децата точно ќе знаат како да се заштитат. Реформите и политиките во однос на превенцијата, идентификувањето и санкционирањето на прекршувањата на правата на детето, очигледно треба да продолжат и да се сообразуваат континуирано во однос на сите карактеристики на сексуалното насилство и злоупотреба на децата. Неопходноста од таквиот пристап добива на поголема тежина ако се земат предвидувањата на нашите соговорници дека во нашата земја темата на сексуалното насилство во делот на албанската заедница е се уште табу тема и за неа засега не се говори. Истото се однесува и на забелешката дека досега за ова се зборува и случаите доаѓаат само од сиромашните средини. Тоа не значи, велат нашите соговорници, дека во економски поситуираните средини овој феномен го нема. Туку, исто така сега тие појави се потиснуваат и повешто се прикриваат. It's a very, very